15.000 активисти на дујци на терен, врата до врата, до секоја фамилија, до секој граѓанин, обидувајќи се да ги поканат да бидат дел од таа мисија за реализирање на оваа платформа, која што се состои од 5 основни столбови или заклетви. Столбови кои што не се само почетни точки на преговори за наредната влада, туку се услови без кои се не може во наредниот период. Основниот столб или основната заклетва со која што Дуи влегува во овие избори е економската еднаквост. Економскиот прогрес и економската еднаквост. Со точен акционен план, предвиден во самата платформа, меѓутоа достапен и за вас и за граѓаните на веб страната на партијата. Втората точка или столб е двојазична Македонија, односно еднаква употреба на службениот албански јазик со македонскиот. Третиот столб е консензуалното одлучување, правната држава и НАТО сега. Како што реков, овие столбови се услови без кои се не може во наредниот период.